Македонија како земја изобилува со врвни таленти на полето на музиката, а за наша среќа имаме и врвни изработувачи на инструменти, а мојот денешен соговорник може да се пофали со одлични достигнувања и на двете полиња. Младиот оперски и поп пеач Вејчеслав Поповски веќе неколку години мощно и успешно се занимава и со изработка на виолини, а потврда за квалитетот на неговата работа се светските признања кои што овој млад човек ги ниже во последниве години. Пред се, Вејчеслав, здраво, и ти благодарам за одвоеното време да се дружиме со гледачите на телевизија Алфа и да им кажеме за најновите твои достигнувања. Ирена, и благодарам за уште еднаш за поканата да гостувам на вашата емисија и гледачите да слушнат со какви достигнувања може некој од Македонија да дојде во целиот свет. Ти твојата музичка кариера започна од најрана возраст, уште од детскиот музички фестивал Златно Славејче, те видовме многу пати на сцената како поп изведувач, како оперски пеач, меѓутоа очигледно дека паралелно со сето тоа пеење, дека кај тебе тлеела и љубовта кон изработката на инструментите. Ајде да почнеме од моментот кога се влюби во изработката на инструментите и моментот кога реши да ја направиш првата виолина. Вака, јас со музика се занимавам од мојата најрана возраст. Така да, уште од тогаш тлее таа љубов кон виолината, бидејќи јас имав, многу пати сум кажал, имав инструмента од мојот прадедо, кој што постојано го гледав и се воодушевував на самиот звук, на самата изработка, и бидејќи се ме интересира што се изработува рачно, така полека се заинтересирав како е тој инструмент направен. И со многу истражувања, со многу проучувања како е сето тоа склопено, конструкцијата и сите други работи, на мои 16 години ја изработив првата виолина. Тогаш дрвото го добив од мојот ментор, да речеме, мајсторот Светозар Богдановски, кој што е светски познат. И он ми го даде првото дрво и тогаш со тоа дрво ја изработив мојата прва виолина, која што не може тоа да се спореди со денешните инструменти, ама како прва виолина е најдрага за мене, да речем. Верувам дека е навистина така. Обично тие први дела остануваат како нешто што е патокос кон иднината и да. Бидејќи не си свесен како е сето тоа изработено. Дека тоа во голема возбуда и желба да направиш нешто, ти не знаеш како сето тоа го изработваш. Буквално не се сеќаваш. Тоа оди и само по себе се создава. Од тогаш помина речи си 10 години. 7-8 години. За кој што период ти многу се усоврши и напредуваше во изработката? Јас првите 2-3 години изработував само по една виолина за време на летниот распуст. Нема време преку годината. Се занимавав со пеење, со школа да завршувам, така да само летниот период. А после доста се фокусирав и доста нагло имаше резултати. Сега, ајде да кажеме кои се најзначајните резултати, признани и награди кои што успеа да ги освоиш како еден млад изработувач на виолина, а при тоа не си виолинист. Да, не сум виолинист, затоа сум соло пеач и тоа многу ми помага за да го осознам и да знам како да го створам тонот. Доста е слично, споредливо оперското пеење, самата поставка, самата техника, како се створува тонот, кога се споредува со инструментот, со виолината. Тоа е многу поврзано и затоа и ми помага да знам како да го направам. А после ланскиот сребрен медал кој што го добив во Аризона во Америка, оваа година бев на најголемиот светски саем во Кремона.
таму имав штанд, изложував околу 8-9 инструменти и сите беа воодушевени со каков квалитет на тон се изработени. Сите рекоа дека се можно и најдобрите инструменти на целиот сајм. Така да таму беше и познатиот маđарски виолинист Роби Лакатош, кој што на штандот на Томастик Инфелд свиреше на моја виолина, која што таа виолина и всушност доби сертификат за тон во Америка оваа година во Индианаполис, на најголемиот светски надпревар за изработка на музички инструменти, на гудачки. Она што прво го привлекува интересот на музичката јавност и музичките познавачи е квалитетот на виолините што ги изработуваш, но како реагираат, Вичеслав, кога ќе се соочат со фактот дека едно младо момче кое што има само 20 и неколку години од Македонија е изработувач на тие виолини? Сигурно подеднакво и тоа ги фасцинира. Првично не ми дава толку години, ама од која ќе дознаат, можно е да имаат некоја како кочница, да речеме, ама тоа не ги спречува, бидејќи самите инструменти, самиот звук на виолината ги оплеменува и ги воодушевува, така да тоа никогаш не било проблем. Еве на тие меѓународни саеми, на тие средби, каде што имаш можност да се сретнеш и да се запознаеш и со други изработувачи на виолини. Дали има некој што е од твоја генерација, некој што е толку млад, а има позади себе остварен? Еден од најмладите мајстори за изработка на инструменти. Сите се нешто постари од мене, околу 30 години, така да јас сум и од најмладите изработувачи, ама можеме да се споредуваме со највозрастните кои што имаат години искуство и да ги достигнеме, па и да ги поминеме. Така да доста вложувам во квалитетот и сум фокусиран само на тонот за да може да пробие и да го надмине и стариот звук на инструментите, бидејќи живееме во ново време, со големи сали, со специфични потреби на музичарите и за композициите, така да сите тие инструменти мора да можат да го поднесат сето тоа. И тоа се трудиме да го добиеме, за да можат виолинистите да бидат слободни кога ќе го свират инструментот, да немаат никаков проблем што сакаат да добијат од инструментот. Кога е некој толку млад, а толку успешен на полето на кое што работи, нормално дека во светот го препознаваат тој квалитет и сигурна сум дека имаш и многубројни понуди да работиш и да живееш во странство. Ти покрај тоа решаваш да си тука на домаш? Решив да живеам во Македонија, мислам тука ми е најубаво. Јас имам искуство, живеев еден период во Виена, ама во сплетна околности со короната, така да се вратив и тука мислам дека е најубаво, а можеме и од овде да работиме и во странство, ништо не спречува. Во меѓувреме паралелно си ги тираш и студиите на Факултетот за музичка уметност, кај не? И можеш сега да се пофалиш и со диплома. Академски граѓанин кој што заврши на Факултетот за музичка уметност во Скопје, одсек соло пеење, така да тоа го завршив, ама сепак останувам во полето на виолините, бидејќи имаме доста простор да успееме. Да поставиме Македонија на највисокиот пиедестал на градители на виолини, кој што ги има. Мајсторот Светозар Богдановски, тука сум и јас, кој што изработуваме најквалитетни инструменти да можат најголемите светски виолинисти да свират на нив. Така да ние сме горди дека од Македонија имаме такви мајстори. Со право се гордеете, исто како што ние се гордееме што имаме вакви таленти, особено пак ја нагласам земајќи ја во предвид твојата младост, твоите години, а поседувањето на тој врвен талент кога ќе се спои со посветеност, со одговорност, со истрајност, кој што исто очигледно ги поседуваш во огромна мерка, го дава резултатот кој што го имаме и за кој што зборуваме и овие светски признанија со кои што се закити. Вичеслав, ти благодарам за одвоеното време.
ти посакувам уште многубројни успеси во годиниве што престојат пред нас, но очигледно оваа 2024 година ја заокружуваш задоволен и навистина со значаен успех. На целиот труд и посветеност оваа година кој што го дадов како круна за успехот што го достигнав, да речеме, во оваа 24 година. Се надевам и 25-та ќе биде иста, па и подобро. Дај Боже, ти благодарам.